Значи, ние како локална самоуправа имаме можност законска данокот да го креираме, пример, од 0,10 до 0,30. Ние во почетокот од мандатот со советниците заедно го искреиравме на пола да биде. Сега го намаливме на минимум, на 0,10 да биде. Значи, не можеме ние да го направиме 0 или 0,5 или 0,50. Ние во таа рамка кај што се движиме, можеме минимумот да направиме и го направивме. Ама кој зголеми цени? Значи, во однос на водата. Советот еднашка донесе одлука, како што рече советникот за кандидат за градоначалник, значи, ние, советот ги носи одлуките, градоначалникот ги спроведе. Или што рече клучот дека го носи. Значи, ги спроведе одлуките се што ги донесе советот. Советот еднашка има донесена одлука да на социјалните случаеви, на лица со инвалидитет и на друга структура на луѓе, да за водата бидат ослободени до 16 кубици, мислам, така беше одлуката, да бидат ослободени, да не плаќаат вода. Донесе одлука таква советот и после неколку месеци Уставниот суд ја поништи таа одлука како неоснована, дека ги носи граѓаните во, да речам, неравноправна положба. И неравноправност е. И ја поништи таа одлука Уставниот суд. Сега, некаде на почетокот од јануари, Советот повторно донесе таква одлука. И во овој момент сите тие структури што ги спомнав од населението се ослободени, пример, од вода. Додека не ја поништи. Во овој период има таква одлука, важи таа одлука и се применува таа одлука да се ослободени од вода, додека не ја поништи Уставниот суд. Ако ја поништи, можда сега нема да ја поништи. Меѓутоа имаме оправдание. Значи, исто така советот, директорот и кандидатот сега за градоначалник, јас како градоначалник донесовме пакет мерки и во комуналното претпријатие. Значи, пазарот, затоа што вие сега доста голем дел од вас, пошто немате друга работа, некои нешто произведуваат и на пазар ќе застане, ќе продава. Имат и такви, знам. Значи, ние, знам дека има. Ние, што можеме ние тука да направиме? Значи, тоа што можевме го направивме. Упола ги направивме цените на пазарот за тезгите и за таму дневно и за годишно издавање. Она што можеме, значи, да го правиме, го правиме. Али толку се нашите ингеренции. Во рамките на ингеренциите до сега сме правеле, и јас сум сигурен дека утре кој да победи од кандидатите, истото ќе го правиме. Ќе го спроведуваме. Добро, тука со се Она, да. Се виде тука дека е вистина така, како што реков. Значи, она што можеме да се направите, направено. Добро, сакав нешто со колегата Киновски што зборуваше, ме, ево, не се навраќам на тие работи, да зборуваме, ве молам, пошто сите од нас сега имаме и така други некои средби, да одиме на прашање. Значи, прашање, до кого е упатено прашање, и да одговори. Да потпишеме. Да, потпишеме, ако имате одговор. Да. Ние сега имаме на располагање. Не само да потпиши, да не Обично во животот така е. Ама еден не потпише. Едниот не. Ќе речи тука, другиот градоначалник, да. Нели да му се вери. Има, ние ќе гласаме за претседател на држава, други избори, не знаеш. Треба да имате поверење во луѓето. Без доверба нема ништо. Така е. Без доверба нема ништо. Така е. Па затоа и го правиме. Добро, дали заврши?